една револуција на идеи, барате решение како да во државата би имале еднакви родови плати. Кои се тие идеи? Така, во изминатата година, во рамки на еден проект кој што Financing го спроведуваше за еднакви плати, за родова еднаквост од аспект на еднакво плаќање на мажите и жените во Македонија и за мајките еднакво плаќање, ние изработивме така наречена шоу карт, која што има 11 решения, 11 предлог мерки кои што би ги предлагаме доносителите на политиките истите да ги имплементираат. Решенијата опфаќаат низа на мерки кои што се насочени дел во овозможување на околината за жените да може да се активираат, меѓутоа во дел се насочени за заштита на тие права за еднакви плаќања помеѓу мажите и жените. Дел од овие мерки се зголемување на минималната плата, посебно во оние сектори каде што жените се најмногу застапени, текстилната и кожарската индустрија. Во текстилната и кожарската индустрија минималната плата е потол на национално ниво на минимална плата, а знаеме дека токму во тие два сектори жените се најчесто застапени и најчести работнички. Сметаме дека доколку се зголеми минималната плата токму во овие сектори каде што се женски, жената ќе биде поравноправна со мажите. Меѓутоа, од друга страна, ќе добие и една поекономска силина, поекономска независност. Дел покрај изголемувањето на минималната плата во оние сектори каде што се наоѓа жената, дел од решенијата се нудат и во овозможување. Затоа што знаеме дека една од причините зошто постојат ваквите јазови е големата неактивност на жените на пазарот на труд. Па така сметаме дека доколку се овозможат услови за жената да биде активирана на пазарот на труд, жената ќе започне повеќе да работи, ќе се поосамостали и на тој начин ќе стане поравноправна. Во тој дел би ги издвоила неколку од значајните мерки, а тоа се воведување на флексибилни работни часови, каде што знаеме дека често жената заради оние обврски на носење деца или земање на деца од училиште, градинка и слични обврски кои што се поврзани со активности кои главно се натовар на жената, не е секогаш во можност да стигне навремено на работното место. Доколку се овозможи жената да постои еден флексибилен период, таа во текот на неделата повторно да ги исполни тие 40 часови, меѓутоа да постои флексибилна рамка, например од 8 до 9 часот, доаѓање на работа од 4 до 5 одење од работа, сметаме дека дел од товарот и дел од тој стрес ќе се растерети кај жената. Исто така, дел од овие мерки се насочени кон улогата на таткото во одгледување на децата и помош во семејството. Па така предлагаме поголемо татковско присуство, посебно во можност за присуство, посебно кога детето ќе се роди. Па така бараме неплатено отсутство подеднакво и за мајката и за таткото. Во моментот постои неплатено татковско боледување. Меѓутоа, тоа е ограничено на начин каде што мајката треба да се откаже за да може таткото да го користи тоа боледување. Меѓутоа, сметаме ние дека во првите неколку месеци потребно и двата родители да бидат посветени на детето. Мислите ли дека форма би успеале со овие? Видете, дел од истражувањата вчера кои што беа презентирани и од представник од Министерството за Австрија, меѓутоа и од представник на Меѓународната организација на трудот, кажува дека доколку ваквите услови останат, на Македонија ќе треба некои 70-75 години за жената да стане еднаква по основ на плаќање. Сега натаму? Да, сега натаму. Меѓутоа, доколку дел од овие мерки се воведат, сметаме дека ние ќе придонесеме за овие 75 години да се намалат. Дали ќе успееме? Еден факт ќе го напоменам. Пред две години за еднакви плаќања помеѓу мажите и жените скоро и воопшто не се споменуваше како тема. Денес еве станува веќе актуелна тема. Веќе се дискутира. За таа тема.
на наше задоволство, значајни носители на политиките се заинтересираа за овие решенија. На наше уште поголемо задоволство, изминатите години правевме огромен напор за компаниите да ги тестираат своите плати на веб-платформата која што ние ја изградивме, е онлайн калкулатор. Меѓутоа, одеше тешко. Оваа година за прв пат имаме 5 компании кои што ги тестираа своите платни системи и би сакала да им честитам на тоа што се родово еднакви компании, односно даваат еднакви плати за на мажи и жени. Така што сметам дека постои напредок во цела ова приказна за еднакви платјања помеѓу мажите и жените. Меѓутоа, важно е дека постои напредок. Апсолутно, постои напредок, далеку сме, далеку сме од оној момент на имплементација на голем дел од овие мерки. Меѓутоа се надевам дека доколку започнеме да ја креираме таа јавна свест дека постои јазот како таков, дека потребно е секој од нас да придонесе за тој јас да се намали, сметам дека полекано сигурно ќе отидеме ќе... многу чекори напред ќе отидеме. Еве се враќаме на бројките од ваша страна. Значи, жените имаат 12% помалку плата од мажите во Македонија од вкупното работоспособно население. Идеме детали. 50,5% од вработените се мажи, а 33,7% се жени. Каде го лоцирате проблем? Во еднуминато истражување ги испитувавме што е тоа што го објаснува овој јас. И најголем дел од она што го објаснува е неактивноста на жените на пазарот на труд. Тоа значи дека жените не бараат работа и жените не се дел од таа понуда на работна сила. Дел од мерките се насочени кон тој, кон решавање на тој проблем, а тоа е една од мерките е возможување на повеќе згрижувачки установи, како што се детските градинки, каде што знаеме дека во тие периоди кога детето е многу мало, има голема потреба од некој да се грижи за него. Од друга страна... Пред мајката повеќе. Пред мајката. Меѓутоа, без разлика дали е мајката или таткото, доколку имаме доволен број на градинки кои што ќе ги згрижат децата, меѓутоа исто така и по бројност и во однос на различни населени места, како што се, например, руралните населени места, помалите населени места, каде што во моментот има недостаток од таков тип на згрижувачки установи, сметаме дека мајките по повеќе ќе се охрабрат да бараат работа. Исто така, во тој поглед, поддршката од семејството, посебно од поддршката на партнерот, се многу значајни за жената да се реализира, да се реализира себе си од аспект на кариера. Да. Го споминавте флексибилното работно време, кое што го барате од 8 до 9 пристигање и од 16 до 17 часот заминување од работното место. Што мислите, ќе придонесе тоа продуктивност во работењето? Па да, не е само флексибилно работно време кое што се однесува флексибилни работни часови, меѓутоа исто така дел од мерките бараат и скратено работно време за мајка, или тоа, да. За мајка која што има мало дете или татко. Да не правиме разлика помеѓу родовите. И за мајка и за татко кои што имаат мало дете да имаме скратено работно време, да сметаме дека ќе се зголеми продуктивноста. Зошто? Затоа што кога една мајка во реалната ситуација, доколку земеме предвид, една мајка или татко кој што дома знае дека има мало дете, има болно дете, дека треба да оди да го носи на доктор или треба порано да се врати и има таков тип на притисоци, верувајте дека е помалку продуктивен на работното место, отколку знае дека во одреден период од времето може да го искористи за работа од дома и да ги прилагоди работните услови со домашните услови. Ние како Finance Think ги применуваме тие флексибилни работни часови и скратено работно време, ја користиме можноста за работа од дома и на сите ние кои што Finance Think сме родители, кои што сме родители, сметам дека сме продуктивни на работното место. Ајде да ја отвориме малку, да речеме, по-комплексна тема за наше обштество, која што од година на година станува модерно обштество, полека некако се потопуваат оние стереотипи на балкански синдром, кој што ги имаме дека жената треба да го чува детето, таткото треба да работи. И сега вие, напротив, барате воведување на
татковско платено одсуство. Како мислите дека тоа ќе се протолкува прво во наше општество? Па доколку сватиме дека најпрво потребно е да ги надминеме тие стереотипи кои што во земјата постојат. И не само од аспект на родители, ние имаме голем број на стереотипи по основ на поделбата на машки и женски улоги, па дури и машки и женски професии. Доколку започнеме тоа да го сваќаме како нешто нормално, каде што и двајцата се родители на едно дете, сметам дека ни требаат поголем број на херои кои што ќе го искусат тоа, таа можност за во првите месеци од гледување на собственото дете да може да бидат присутни, сметам дека ќе се охрабрат, затоа што тоа не е ништо страшно, тоа не е ништо срамно пред се, каде што кај нас тоа така се доживува. Добре, не е ништо срамно, се разбира, оти да, вистина, кај нас пред се така се доживува. Како вие го замислувате тоа? Мајката би работела, таткото би го чувал детето, 9 месеци доека трае породилното. Тоа во моментот постои како татковско платено одсуство. Таткото има право да го земе тоа татковско боледување за одгледување на дете. Меѓутоа, во моментот тоа е регулирано на начин каде што мајката треба да се откаже од тоа боледување. Да, од тоа боледување. Знаеме дека во првите месеци не е тоа поделба на женска и машка улога, едноставно детето има поголема потреба од мајката. Меѓутоа, татковското боледување во првите месеци, каде што ќе се овозможи на двајцата родители да користат боледување, посебно во првите месеци, сметаме дека не само што ќе се подели таа улога, туку и ќе се поврзи, може би, таткото повеќе, ќе даде придонес кон одгледувањето на деца. Велите дека има многу голем напредок, но велите во исто време дека до 70 години минимум ни требаат, но сепак каде ја гледате вие најголемата волја да истраете во себе? Каде ја гледаме најголемата волја? Пред се сметаме дека доколку постојат еднакви плаќања за мажите и жените, тоа ќе позитивно ќе влијае врз економскиот раст. И од тука може би ја гледаме најголемата волја зошто оваа тема е многу значајна за Македонија. Доколку се споредиме со некои развиени земји, па и ние не котираме така лошо, сметаме дека многу и поразвиени земји имаат може би поголеми јазови, така што сметам дека генерално постои плодна почва за овие решенија да се имплементираат, да се зголеми свеста, веќе започна на наше големо задоволство, веќе дел од компаниите. Останува да ви посакам убава и успешна работа и понатаму во се ова што го правите досега. Ви благодарам што бевте мојот денешен гостин во навистина многу убав голем јубилеј за нас, една година постоење на телевизија Нова. Почитувања, ние повторно ќе се вратиме на тема роденденот на телевизија Нова. Останете со нас.